Пожар во помошен објект во гостиварската населба Циглана избил ноќеска околу 2 часот. Објектот собственост на 66 годишен гостиварец се наоѓал помеѓу две куќи лоцирани во гостиварската населба Циглана во непосредна близина на училиштето. Во објектот имало оставено 5 метри кубни огревно дрво, неколку парчиња стар мебел, облека, постелнина, велосипеди и други предмети, чија вкупна вредност се проценува на околу 1000 евра. Покрај ова, опожарени се и двата струјомери поставени на зидовите од блиските куќи до помошниот објект. Со интервенција на гостиварските пожарникари огнот за 1 час е целосно локализиран. Предпладнево е извршен комплетен увид, фотодокументиране опожарениот објект, подигнати се траги за вештачење и се преземаат мерки и активности за целосно расветлување на поединостите поврзани со причините за неговото избувнување. Електрично бројло ноќеска горело и во куќа на 44 годишен гостиварец на улицата Младен Симоновски. Од засега непознати причини плам на логан во дел од бројлото, но за среќа не се проширил. Извршени увид и се работи на утврдување на причините за ова опожарување.